Ok, ready? Сакам кажам, не знам речам. Okay. Сакам, Майк, да ја поздравам една извонредна дама, наша заедничка пријателка која живее во Мадрид. И таа сега ќе, таа веднаш ќе се воодушеви од тебе, од менче, а може би и од мене, нели? Таа носи славно име. Клеопатра. Да, да. Во секој случај. Да. Знам за каде ќе оди. Да. И добро? Наша заедничка пријателка. Океј. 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 Океј.